Овие мерки не се мерки за намалување на аерозагадување, значи ова се мерки за намалување на последиците и највеќе се PR мерки за намалување на бесот кај народот. Бидејќи не може бесплатен превоз ако не стопираме сообраќај. Мислам нема начин да се намали загадувањето со тоа што имаме бесплатен превоз. Исто така учениците и дома дишат загаден воздух. Она што го гледаме во однос на тоа како се справува и новава власт со аерозагадувањето, сметаме дека многу лежерно ја сватија или не ја сватија воопшто целиот концепт колку е овој голем проблем или самиот проблем им е покритие за тоа дека се решава со години, меѓутоа сметаме дека овој проблем мора и може да се реши за неколку години ако сериозно се зафатат со решавање. Значи ако се отвојат доволно пари од буџетот и ако има навистинска волја и капацитет за решавање на проблемот, бидејќи до сега покажа дека нема ни волја, ни капацитет, нити па луѓе, нити се свесно заангажирани за решавање на вистинско решавање за неколку години, ние побаревме и оставка. Значи треба на место да дојдат прави луѓе. Значи гледаме во некои институции дека еден човек кога е на право место има некое поместување. Така да ако постои навистина желба и волја да се реши проблемов, почнувајќи од градоначалник, министер, ќе ја туркат работата, па и натаму ќе се борат и за повеќе пари и за решавање на проблемот. Не може да глумиме загриженост и да го влечкаме проблемот наредните 2 години во планови, па потоа да дознаеме дека не било толку добро, па повторно нови планови, затоа што се работи за губење на животи. За решавање за огромни пари кои се трошат за болестите кои се предизвикани од ова загадување. Значи, кога знаеме дека ова е огромен проблем, не може така лежерно да го ставаме во однос на приоритет на некоја листа доле, па првим да ни биде приоритет влегување во ЕУ и НАТО, па потоа ова. Мислам, ние немаме време за чекање. Паралелно може да се решаваат, може да се заангажираат и да иде многу побрзо и да имаме решение за неколку година, да има некое видно намалување. Доколку нема, треба да си дадат оставка. Затоа зашто пред све луѓе сме и одговорни сме пред тие што не гласале. Ако не сум јас доволно добар, може некој после мене. Ако и тој не е добар, треба да се бара каде е пропустот во целиот систем и да се решава. Како го коментирате повикот на заменик министерот Макрадули за трпение? Имајте трпение, ќе се реши проблем. Значи, не се работи за трпение кога е во прашање болест. Значи, кога гледаш дека детето нема воздух да земе, какво трпение бараме? Значи, имам јас дете со проблеми респираторни. Треба да отидат да видат како. Треба да отидат на ургентно да видат кога доаѓаат пациенти кои се борат за воздух и како изгледа тоа кога имаат по 80-90 вдишувања во минута и буквално се гушат.